Од 26 септември до 1 октомври годинава во срцето на Кочани ќе се одржи по 26 пат културната манифестација Денови на Оризот, значајна за градот Кочани, посветена на кочанското бело злато, исполнета со низа свечености и празнување на почетокот на житвата на Оризот. Денес имавме заеднички состанок на одборот за оваа манифестација заедно со членовите од Комисијата за култура на Советот, каде што ги додефинираме работите кои што се подготвува во текот на целата година. Значи, дефинитивно заклучивме, главната манифестација се одржува крајот на септември, значи од 26 и првиот ден во октомври. Значи, 26 септември до 1 октомври, ова во текот на оваа седмица. Манифестацијата Денови на Оризот годинава, како што кажа градоначалникот Димитровски, ќе биде скратена за неколку дена и ќе трае 6 дена, односно од вторник до недела. Ќе повториме локацијата која што имавме минатата година, значи ќе биде домаќин градот Кочани, заради тоа што сметаме дека сепак Кочани е центарот на случувањата во тој период и имаме доста активности кои што ќе бидат оперативно дадени и кои што ќе бидат исфинализирани во текот на наредниот месец. Општината очекува масовна посетеност од граѓаните на Кочани регионот, секако и гости надвор од земјата. Завршната церемонија на зажнијувањето на првите снопја ориз ќе се случи на крајот од месецот, со што официјално ќе биде означен почетокот на оризовата жетва.